Половина век стариот кинопроектор ќе биде експонат во новиот современ дом на културата, што ќе го гради Рударска каменица. Овој кинопроектор одамна не е во функција, но во далечните 60-ти години од минатиот век на Каменичани им го носел светот на филмските ѕвезди во нивната каменица. Потребата од ново катче, каде ќе се чува, креира и надградува културниот живот, е детектирана одамна, бидејќи сегашните услови на киносалата се очајни. Потребата од реконструкција и адаптација на Домот на култура во Македонска каменица е неминовна поради тоа што сегашниот Дом на култура е во многу лоша состојба и затоа очекуваме дека со реализацијата на овој проект Општина Македонска каменица ќе добие еден репрезентативен објект со кој ќе се гордее целиот народ кај нас. Освен комплетна реконструкција на киносалата и нова опрема, во современиот дом на култура ќе има и простори за градската библиотека, играорците од КУТ Вера Јоциќ и културно-информативниот центар. Во просториите на Домот на култура се предвидени етнолошка поставка, трајна етнолошка поставка која е во почетна фаза на реализација, поставка на минерали од рудникот Саса, да биде во просториите на Домот на културата. Вредноста на овој проект чини 30 милиони денари. Планираме да обезбедиме средства од Светска банка преку Министерството за финансии. Значи, нашиот проект од нив е одобрен, ние имаме аплицирано, проектот е одобрен. Во моментот работиме на подготовка на физибилити студија за економската оправданост за ваква инвестиција во еден современ културен дом. Изградбата на современиот културен дом на Рударска каменица ќе и донесе уште едно градско обележје, но и нов квалитет на животот.